Автопатот Кичево-Охрите е приоритет ки има нов анекс на договор за продолжување на рокот за изведба со искористување на веќе обезбедените финансиски средства, информираа денес од владата. Преубава празнична атмосфера на градскиот плаштад, со светот на Биби почна новогодишната програма. Владата препорача продавниците, штандовите и киосците да работат за време на новогодишните и божикните празници. Буџетот на Општина Дебар се проектиран на 173 милиони денари, додека на Општина Вевчани 60 милиони денари. Времето утре сончево со мала облачност и температура до 11 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.